Stadion. Stadion. Емисия за вашата истина. Стадион. Добро утро, Македонио. Канал 77, Стадион. Емисија специјално посветена на вашата вистина, како што слушнавте и во чинглот. Коронавирус, дуел имаше на премиери, на премиерот поранешен, ќе видиме кој ќе биде еден, председателите на најголемите партии во МРДПМН и СДСМ синоќа. Имаме нова коалиција која што е доста нов и храбар според мене почеток. Ќе видиме како ќе помине изберите. Меѓутоа нема да зборуваме за овие теми. Тоа се дневни теми, дневно политички. Во главно и на тоа политичарите се подготвени, имаат секојаш одговори, знаат тоа да го менаджираат. Они се плашат од други теми кои што наизглед се небитни и на кои што немаат подготвени одговори. Ич не им се симпатични такви теми. Е на такви теми, рековме, ние во наредните емисии ке зборуваме и денес. Една таква тема е, например, јавно-приватното партнерство. Нели само по себе, или сам по себе овој термин, ова кованица, е контрадикторна? Или е парадоксална? Дали не е парадокс само по себе ова кованица, јавно-приватно партнерство? Нели се во старт контрадикторни и конфликтни јавниот интерес и приватниот капитал и профит? Искуствата велат многу често да, така е. Тоа е речиси неспоиво, залудна работа и невозможна мисија. Но има и позитивни проекти, кои овој модел го промовираат како драгоцен начин државата да ја искористи приватната иницијативност, предприемчивост, организираност и продуктивност наспроти бирократизираната администрација, за да се оствари поширокиот јавен интерес. И на поквалитетен, подинамичен, поефикасен начин да одговори на потребите на граѓаните во транспортот, патниот, авиосообраќајот, уличното осветлување, собирањето и депонирањето на отпадот, екологијата, туризмот, образованието и здравството. Во државата, најпознати, најизвикани примери на јавно-приватно партнерство секако се Скопскиот, Охридскиот аеродром, уличното осветлување во општините, депонијата Дрисла, спортската сала Јане Сандански, детската кардиохирургија, диализата. Јавно-приватно партнерство во функција на граѓаните или уште една можност за екстра профит и корупција. Како граѓаните да добијат квалитетни врвни услуги со државни и приватни пари? Како да се избалансира јавниот интерес и профитот? Нови прашања денеска ќе се обидеме да дадеме одговор во наредните 2 часа во емисијата Стадион заедно со Парадокс со нашите гости Тамара Спасова од Аналитика, Тинк Тенк, Мирослав Тајановски, експерт за јавно-приватно партнерство, Сашо Велковски, градоначалник на Свети Николе, а во наредните 2 часа ќе ни се приклучат телефонски градоначалникот на Ѓорче Петров, Александар Новонски, кој што има и негативни претежно, но и позитивни искуства од јавно-приватното партнерство, и експертот, уште еден експерт за јавно-приватно партнерство, Сашо Максимовски. Но предходно, или Саша Максимовски, најпрецизно, но предходно да ја слушнеме нашата историја посветена на еден пример кој што, за жал, е неуспешен. Веста Коловска. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Давањето на услуги преку форма на јавно-приватно партнерство е ретко практикувано и релативно нов принцип на работа во државата. Главната цел е вклучување на приватниот сектор во обезбедувањето на јавни услуги, со што улогата на јавниот сектор се менува од собственик кон купувач и чувар на јавните интереси. Приватниот партнер влегува за да заработи, но јавниот партнер во случајот општината е тој што го чува интересот на граѓаните. Препорака е да се примени овој модел, особено во ситуација кога јавниот сектор не може да дојде до свеж капитал, нема свои пари, а кредитите се неисплатливи. На ваков начин е граден каналот Ламанш, например. Додека во Македонија, реконструкцијата на аеродромот Скопје е со договор за јавно-приватно партнерство на државата со турската компанија ТАФ. Внимателни се обидите преку приватен капитал да се обезбеди јавна услуга, според Државниот завод за ревизија и поради повеќе пропусти и законски недостатоци.
Од направената ревизија за јавно-приватно партнерство на локално ниво во периодот од 2011 до 2017 година, рече си во сите анализирани случаи, констатирано е непочитување на законот за ЈПП и пропусти во постапката за јавна набавка, што според ревизорот води кон намалување на транспарентноста и можноста за конкурентност и еднаков пристап. Слични се и забелешките на Европската комисија, која редовно во извештајот за напредокот на Македонија кон Европската унија од 2014 година па наваму ги нотира пропустите во практикувањето на јавно-приватното партнерство. Во последниот извештај од 2019 Европската комисија забележува дека земјата останува умерено подготвена во областа на јавните набавки, што е особено ранлива на корупцијата. Потребни се дополнителни напори за да се спречат неправилности и корупција во циклусот на набавки, а особено треба да се обезбеди на тамошно согласување со директивите на Европската унија за јавните набавки, особено за јавно-приватното партнерство, стои во извештајот на Европската комисија. Неколкуте примери, од кои најилустративен е последниот од Свети Николе, ја покажа целата оправданост на нотираното од Европската унија. Договорот за јавно-приватно партнерство меѓу Обштината Свети Николе и струшката фирма CityLight за реконструкција и модернизација на уличното осветлување заврши неславно по Обштината. CityLight од сметката на Обштина Свети Николе на 10 февруари преку извршно решение успеа да наплати 210.000 евра за договорот, кој Обштината еднострано го раскинала во 2013 година. Дополнително, некогашниот партнер CityLight бара уште 42 милиони денари или над 660 000 евра за процената добивка за периодот од раскинување на договорот до сега. Вкупната сума на наплатените пари на CityLight и тие што ги побарува се рече си колку цел еден основен годишен буџет на Обштината Свети Николе. Еден градоначалник на крајот од мандатот склучил договор. Неговиот наследник кога дошол го раскинал, а 7 години подоцна стигнува цехот кој ќе го плаќат граѓаните. Одговорност нема, бидејќи кривичната пријава на Управата за финансиска полиција веќе 3 години е во фаза на предистрага во јавното обвинителство. Празнењето на сметката на Обштината Свети Николе следеше откако апелациониот суд во декември 2019 година пресудува во корист на приватниот партнер CityLight, потврдувајќи го бараниот износ. Судот не ги прифати аргументите на Обштината дека работите на приватниот партнер во случајот CityLight не се завршени квалитетно, ниту употребените материјали се според одредбите од договор, дека не е извршен технички прием на светилките и слично. По целиот тој судски лавирин, каде еден мој предходник склучил договор на дури 13 години со вредност од близу 91 милион денари, следниот градоначалник, без да мисли за последиците, еднострано го раскинал и ги вратил фактурите по основ на договорот за јавно-приватно партнерство, сега во 2020 година. Граѓаните на Свети Николе се принудени да ги плаќаат сите лоши и погрешни потези и решение. Изјави градоначалникот Сашо Велковски. Во 2012 година, на крајот од својот мандат, тогашниот градоначалник Роберт Ѓоргиев склучил договор со CityLight на 13 години, во вкупна вредност од близу 91 милион денари. Договорот никогаш не профункционирал. Веднаш по подпишувањето на изборите за градоначалник и избран со партијецот на Ѓоргиев Зоран Тасев. Според неговото кажување, CityLight ангажирала друга фирма како подизведувач, чија работа се покажала по големата поплава во 2013 година, кога биле соголени каблите и на површина излегло нестручното поврзување, поради што настрадале куќните апарати на граѓаните од изведените електрични споеви. За ова тврди Тасев има и записник од Ева на Македонија, кој укажува на нестручно приклучување на светилките кон нивната мрежа, поради што штети претрпел целиот систем. Поранешниот градоначалник Тасев вели дека поради тоа, кога дошол на функција, утврдил дека договорот е штетен по Обштината, а како илустрација ја изнесува цената на една сијалица од дури 900 евра. Во самиот договор има член каде што вели дека сијалиците се со рок на трајање од 40.000 сати, тоа е 10 години, а договорот важи на 13 години. И фактички Обштина Свети Николе требаше по 10 години пак сама да си купува сијалици, а да продолжи приватното јавно партнерство. Договорот не ни профункционира, значи нема ниту една фактура од наша страна платено, рече Тасев. По неколку обиди за медијација, Тасев донесува одлука за еднострано раскинување на договорот во септември 2013 година, што во октомври ја потврдува и Советот на Обштината. Овој момент го користи CityLight и пред суд докажува дека раскинувањето на договорот е од страна на градоначалникот, а не од Советот, пошто го добива процесот и раскинувањето на договорот се смета за ништовен. Следат години на долги судски процеси,
Овој договор за јавно-приватно партнерство е предмет на работата на Управата за финансиска полиција, која во 2017 година до обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција поднела кривична пријава. Во одговорот до канал 77 од управата соопштуваат дека пријавата е против лицето РГ во својство на градоначалник на општината Свети Николе и против лицето ВА во својство на управител на правниот субјект Ситилајт ДОО Струга. Пријавата е поради тоа што лицето РГ му овозможил на правниот субјект Ситилајт представуван од ВА со поднесување на невистинета документација да биде избран за најповолен понудувач во постапката и со склучување на договор за јавно-приватно партнерство на начин што лицето РГ потпишал записник на примопредавање и покрај тоа што лицето ВА преку правниот субјект Ситилајт не ги исполнило врските од договорот за јавно-приватно партнерство. Со овие дејствија лицето РГ му овозможил на лицето ВА и правниот субјект Ситилајт да се стекнат со имотна корист во вкупен износ од 90.990.330 денари, за кој износ го оштетиле буџетот на општината Свети Николе, соопштуваат од управата за финансиска полиција. Оваа пријава, три години подоцна, се уште е предмет на предистрага во обвинителството, ни потврдија оттаму. Додека течат правните постапки, општината е пред закана да остане со блокирана сметка. Ако Ситилајт успее да ги реализира и фактурите во износот 42 милиони денари. Сметката на општината ќе биде блокирана. Од ликвидна општина во одлична финансиска кондиција во која успеавме да ја доведеме со силни маки од преземањето на власта, каде наследивме празна жиро сметка и вкупни долгови од 1.600.000 евра, општина Свети Николе ќе стане една од 10-те блокирани општини во државата без шанси наскоро да се одблокира. Изјави градоначалникот Сашо Велковски. Струшката компанија Ситилајт на бизнисменот Гузим Тартатеши. Освен со Свети Николе, вакви договори за јавно-приватно партнерство за одржување и модернизација на јавното осветлување во периодот 2012-2013 склучило е со општините Дебар, Долнени и Струга. Карактеристично е што на јавната набавка во сите општини Ситилајт е единствениот понудувач. Со Дебар договорот е до 2025 година и е во висина од 1,7 милиони евра. Градоначалникот Хекуран Дука вели дека не е многу задоволен од тоа како се одвива јавно-приватното партнерство, а и пред неговото доаѓање, општината не му плаќала на приватниот партнер. Преку медијација, успеале да го усвојат планот за постепено намалување на долгот преку месечни рати. Не сум многу задоволен од услугата, според парите што ги земаат. Седиштето им е во Струга и треба време додека дојдат во Дебар на наш повик. Освен тоа, не е наша работа, но ние им кажуваме каде не е функционално уличното осветлување. Се надевам дека ќе ставиме ред, бидејќи договорот важи до 2025 година, а евентуалното раскинување може скапо да не чини, не изјави градоначалникот Дука. Според законот, во јавно-приватното партнерство формално се тргнува од физибилити студијата за оправданост. Добра практика е пред склучување на ваков договор да се прашаат граѓаните. Ова во својата анализа го пишува Think Tank Организацијата Аналитика, која неколку години го следи и анализира процесот на јавно-приватното партнерство. Извршната директорка Тамара Спасова вели дека јавноста има сомнение за корупција поради нетранспарентноста во склучувањето на договорите, кои понекош не се ни објавуваат во регистерот што го води Министерството за економија. Тие често се минуваат, а не им се ни објаснува на граѓаните за потенцијалната заштеда на трошоците. Клучното е во тоа да се има издржана физибилити студија, а не направена по теркот на тоа општината како сака. Туку транспарентна издржана физибилити студија, затоа што мора да се има предвид. Ние имаме примери каде што има физибилити студија од кои се гледа дека тој проект е неоправдан, а општината повторно пристапила кон имплементирање на јавно-приватно партнерство. Договорот да е транспарентен, за да не биде понатаму предмет на менување, како што беше и со аеродромите, и да биде, значи, поедноставен договорот, да биде прво во корист на општината и секако да им се објасни на граѓаните и да има добиен став од нивна страна. Вели Спасова. Во регистерот на склучени договори за јавно-приватно партнерство на Министерството за економија има точно 30 регистрирани договори, од кои 17 се на општини. Најмногу договори за јавно-приватно партнерство има општината Ѓорче Петров, 4, која на овој начин добила општинска зграда во партнерство со фирмата Трансмет на Сеат Кочан, која е во затвор за предметот на СЈО Труст.
Овој сегмент од емисијата е подготвен од страна на интегрираната редакција на Радио Канал 77 со поддршка на американскиот народ преку агенцијата на САД за меѓународен развој USAID. Мислењата изразени во овој сегмент на емисијата припаѓаат на редакцијата на Радио Канал 77 и не ги изразуваат ставовите на USAID или на владата на Соединетите Американски Држави.